имам таа чест по девети пат Обштината Газево и градоначалникот да даде поддршка и да биде еден од тие кои што ќе ги потикне и мотивира жените да бидат активни учеснички во сообраќајот. Се надевам дека во денешната рели трка ќе ги покажат сите нивни вештини кои што им стојат на располагање, да покажат дека се подобри од машките и дека навистина внимаат како возат, како се снаоѓаат во сообраќајниот режим. И втора работа, драго ми е што заедно со нив е и Сдруженијето Борка, кој што е едно од организациите кои што се бори за превенција и спречување на ракот кај жените. Исто време би сакал и да апелирам дека превентивните прегледи и сите можни алатки во здравствената заштита кај жените се од необходно значење на првенствено откривање, спречување и лекување на ракот. Ја користам приликата да на Сдруженијето Борка и на сите невладени организации кои што се бават со превенција за репродуктивното здравје и им излезем пресред со цел да ги вклучиме што повеќе број на жени во оваа организација, ги посетиме сите населени места, одржиме едукативни разговори, направиме вистински акции со цел да имаме помал број на малигни заболувања кај жените.